Со само 20 гласа за, и тоа од опозицијскиот блок, во собранието не помина предлог законот со кој беше предвидено ограничување членовите на извршната власт да поседуваат исклучиво македонско државјанство. Владеачкото мнозинство не ја поддржа потребата од измените на законот за влада, со кој министрите би можеле да имаат само македонско државјанство. Од СДСМ децидни дека ова е уште еден доказ оти во извршната власт има функционери кои поседуваат пасоши од други држави, дека немаат намера да се откажат од привилегиите што ги уживаат надвор од земјата. Сега гледаме бугарски државјанства, чешки државјанства и така натаму. Тоа е нешто што имаме официјално за членовите на владата и кои што и овде пред собранието тоа го имаат потврдено. Зборувам конкретно за министерката за енергетика Сања Божиновска, а веројатно ќе се уредат овие начини и ќе видиме точно за секој еден кој што ќе се избира како член на влада да важат истите овие правила. Инаку, покрај 20-те опозициски пратеници кои гласаа за, немаше ниту гласови против, ниту воздржани, а за време на гласањето во собраниската сала се слушаше мјаукање.